Добро, ние продолжуваме на темата зошто да правам добро и минатиот пат спомнавме 3 добри причини. Решив да зборам на оваа тема затоа што рековме дека добрите дела се всушност основното обележие на христијаните. Тие се беджот за христијаните. Библијата вели: вршете добри дела за луѓето да ја видат светлината во вас. И преку добрите дела може да всушност видат дека ние сме Божи деца и да го прослават Бог. За Библијата исто така пишува дека целото Свето писмо ни е дадено од Бога и интересно, јас не забележав порано, но вели за да го направи човекот добар, совршено добар за секое добро дело. Интересно, Светото писмо ни е дадено, значи, за да не нас оформи за секое добро дело. Затоа ја читаме, затоа ја применуваме, затоа живееме според неја, да не направи угодни за секое добро дело. И кога доаѓаме до прашањето зошто да правам добро, спомнав и минатиот пат дека најчесто ние имаме изговори еден куп за да не правиме добро. Па зошто да правам? Кој мене ми направил? Па што фајде сум видел? Па што ако сум направил добро, некој фала ли ти кажал? И ние имаме еден куп причини да не правиме добро. Затоа сакам да ви дадам сега причини зошто да правиме добро. И еве ќе се подсетиме на ониот минатиот пат. Добрите дела се заповед за христијаните. Рековме, тоа е за нас една важна причина. Господ ни заповеда да вршиме добро. Библијата вели дека ние сме должни да правиме добро. Дури на едно место се вели дека кој може да прави добро, а не прави, му се смета за греф. Греф е ако некој може да прави добро, а не го прави. Затоа е важно да знаеме дека тоа е за нас пресед должност. Второто, тоа е во природата на христијаните. Ако си христијанин, не можеш да не правиш добро. Тоа е исто како што славеот не може да не пее, тоа е во неговата природа. Во природата на рибата е да плива, тоа е во незината природа. Ќе одиш горе? Добро. Така да, нашата природа е да правиме добро. Третото, една причина што мене најмногу ми се допаѓа е дека носењето добро носи радост. Кога ќе направиме некому добро дело, тие што сте го направиле, сигурно знаете, во тој момент нешто ви го стоплува срцето. Се осеќате и вие убаво, прекрасно, мило ви е дека некого сте усреќиле, дека на некого сте помогнале животот да му биде подобар. И тоа ве прави и вас порадосни. Ви го исполнува срцето со радост, наеднаш како да засветлува некаква светлина во вашето срце и се осеќате прекрасно. И тоа е уште една причина. Денес ќе погледнеме 3 нови причини. Четвртата причина е, бидејќи правењето добро е пример за останатите. Ако сакаме ово општество да се менува, некој мора да даде пример. И факт е дека кога другите прават добри дела, и ние сме мотивирани и ние да правиме повеќе. Ако никој не прави, ние велиме, па ја да не сум лудов, да не сум глупав, па јас да правам. Но еве што ни пишува во Прво Петрово, 2 глава, вели: однесувајте се примерно спрема луѓето кои не го познаваат Бога, иако тие клеветат дека вие сте злосторници, па кога ќе видат дека вршите добри дела, вели да го прослават Бога во денот кога тој ќе ги посети. Интересно, овде Петар вели: правите добри дела иако ве сметаат за злосторници, иако не ве сметаат за добри луѓе. Вршите добри дела, може би ќе нарекуваат секташи, библијаши, нововерци, вршите добри дела, па преку тие добри дела вие ќе донесете промена и кај нив. Вели да го прослават Бога во денот кој ќе ги посети. Мислите, ќе дојде момент кога Бог и нивното срце ќе го посети и преку нашите добри дела тие ќе го прослават Бога. Ќе кажат: фала ти Господе за вакви луѓе. Добро да има повеќе. Фала ти Боже за нивните добри дела. Нивниот став спрема добрите дела и спрема нас ќе се менува. Ако сакаме да го менуваме општеството, ние треба да дадеме пример за добри дела. Правењето добро е пример за останатите. Еден од начините да го менуваме општеството е преку добрите дела. Некој рекол: повредените луѓе повредуваат други луѓе, исцелените луѓе исцелуваат други. Исто и со добрите дела. Оној кој што
доживеал добро дело во неговиот живот, кој што искусил нема да му биде направено добро дело, и самиот тој многу поголема е веројатноста утре да почне да прави добри дела. Ние што сме искусиле некој нас да ни помогнал, утре кога ќе видиме некој друг во слична ситуација, велиме, па и јас ќе му помогнам како мене ми помогнаа. Така да општеството се менува преку добри дела. Ако ние сме пример во тоа нешто, другите многу е веројатно да го следат тој пример. Еднаш гледав еден филм во кој што на еден човек во најлошото време кога истура надвор дожд како од кофа, ноќно време на сред автопат му се расипа колата, му се дупна гумата, така нешто и никој не му застанува, никој да му помогне. Кисне човекот, врне таму, се мачи и наедно застанува еден човек и излегува да му помогне. И овој пресреќен вели: фала ти многу, како да ти се одолжам? И тој му вели: не треба ништо да ми даваш, има само еден услов. Знаете ли кој беше условот? Прави го и ти истото, кога ќе видиш да му се случи на некој друг. Тоа беше условот. И човекот рече: нема проблем, да, секако. Не знам дали понатаму филмот не кажува дали го правеше, но во секој случај интересно е тоа барање од овој човек. Ке ти направам добро, не мора ништо да ми платиш, само ти утре прави го истото кога на некој друг ќе му се случи. Спремни ли сме под тој услов да прифатиме добро дело? Спремни ли сме кога нам ни е потребно да кажеме: добро, еве, прифаќам да ми помогнеш и јас утре ќе го правам истото? Или направи ли го ти на мене, па утре другите што ме гајбе. Но доброто дело во суштина ја има таа тенденција. Доброто дело го менува општеството. Тоа ги мотивира и другите да прават добро. Кога нам ни е направено, утре ни е полесно и ние да направиме. Пастор Филип Иванов од Велес, тој беше дал една објава на Фейсбук за жена која што примала помош од нивната црква, не знам, месеци назад преку пакети со храна и други работи. И вели: едно утро го отварам компјутерот и читам порака. На пораката гласи: фала му на Бога, се вработив и повеќе не ми треба помош, сега можам и јас да донирам и да помагам на другите. И жената била спремна, вели, уште во понеделник ќе уплатам за следните 3 месеци за да помага на некое дете. Гледате, оваа жена не ја и било помагано месеци назад. Но оваа жена знаела да покаже благодарност. Таа вели: сега веќе не ми треба помош, се вработив, но најчесто ние тука ќе застанеме. Фала ти, чао, веќе не ми требате. Но оваа жена рекла: сега можам и јас да помагам на другите. Сега гледате, таа се ставила веќе во улога да некој друг благослови. Бидејќи сега веќе може и таа да работи и да дава. Тоа е поентата на добрите дела. Знам за еден случај, знаете, обично за Нова година и Божик ние делиме божикни пакетчини. Веројатно и во Куманово ги имате. Тие божикни пакетчини ги добиваме од Америка, од Германија, од различни места и веќе 20 години назад ги делиме по училишта, по градинки, на други места, по институции. И минатата година за прв пат добивме 14 пакетчиња од Холандија. Не преку оваа организација Самаријанска торба, него човек што лично ги направил и решил да ги испрати. Ми се јави керката на Снежана Грозданова од Кавадарци, Благица, и таа рече: ме контактираше еден човек од Холандија, сака да испрати специјално за Неготино 14 божитни пакетчиња, тој самиот ги направил и ги праќа. Ја бев спунет, не ми се прашувате: добро, што го мотивирало овој човек, која е причината? И знаете што ми кажа? Човекот ти раскажал цела приказка. Тој рекол: јас сум роден во Неготино, пораснав во Неготино, кога бев мал, на некаде 6-7 години, во училиштето ми донесоа пакетче полно со играчки. И мене тоа толку ме допре, јас кога го добив пакетчето, никој до сега не ми дал такво пакетче. Никој не ме толку израдувал, никој не ми покажал такво внимание. Јас бев толку допрен, што во срцето си донесов одлука: кој ќе пораснам, сакам и јас да правам пакетчиња и јас да давам. И вели: еве, сега сум возрасен, сега сум вработен, имам доволно пари, решив да направам 14 пакетчиња да ги испратам во мојот град, во Неготино. Така да тие беа благослов од овој човек, што гледате, пред години назад тој добил, сега сака тој да прави добро дело. Но тоа добро дело допрело до неговото срце. Затоа велам, уште една причина зашто да правиме добри дела:
секако ќе има луѓе кои што нема да знаат да ценат. Знаете, сите ние имаме примери, ќе кажеме бе нови. Ја на крајот ќе кажам. Да, добро, не е проблем. Ќе имаме случаи кај што на некој сме му помогнали и кажем, овој не е фајде, колку пати сме му давали, ништо, тој има тврдо срце. Ама пак имаме и примери како овој на луѓе кои што срцето им било допрено и сега тие го менуваат општеството. Сега тие се благо за општеството. Заради таквите луѓе вреди да правиме добри дела. Бејќи некој од тие на кои што сме помогнали, некој срцето ќе му се стопи. Некој срцето ќе му проработи. Од 10 души на еден да му проработи, јас сум благодарен. Фала на Господ за тој. Молам? Од 101 да е, фала на Господа и за тој еден. Вреди и за тој еден да правиме добри дела. Затоа Исус вели на едно место, вие сте солта на светот. Бејќи знаете што прави солта? Солта дава вкус на манџата. Ако не ставиме сол во манџата, не е вкусна, не е убава за јадење. Ако сме ние сол на светот, тоа значи дека ние даваме вкус на овој свет. Како даваме вкус на овој свет? Како го правиме поубаво место за живење? Со добрите дела. Кога луѓето гледат дека има добри луѓе се уште на овој свет, велат, вреди да се живее, сепак овој свет не е толку лош. Имало се уште добри луѓе, има добри дела. И ние му даваме вкус на овој свет. И некој рекал дека добрите дела се како домино. Знаете ли што е домино ефект? Кој ќе ги наредете доминото, оние малите коцкички, и кој ќе го турнете првото, нели, што се случува? Сите поред паѓаат. И тоа е тој домино ефект. Ако јас направам добро дело на тебе, тоа те мотивира тебе ти да направиш на некој друг, и тој да направи некој друг, и тоа е домино ефект. Дај Боже добрите дела да прават тако домино ефект постојано. Кога ние ќе направиме на некого тоа да се шири. Затоа мене ми е драго кога правиме добри дела, веќе тоа создава пример за другите. За жал секојаш има два типа на луѓе. Едните кога гледат дека се прават добри дела, се мотивирани, велат и јас ќе правам. А има друг тип на луѓе кои што гледат како другите прават добри дела и велат супер, значи јас не мора да правам. Значи има доволно луѓе, јас може да си ја терам работата. Некои пак со тоа се вадат. Има еден интересен пример кој што зборува за тоа како доброто дело менува други луѓе. И мене овој пример ми е, да ви кажам, многу трогателен, па сакам да го споделам со вас. Зборува за некој свештеник кој што решил да ја помогне некоја старица за која што разбрал дека е во многу очајна состојба. Жената немала никакви примања, била бедна, без храна, немала ништо да јаде, па на сето тоа дури се разболела и требало пари за лекови, за лечење. И човекот решил да собере донација од различни луѓе, од институции, собрал одредена сума пари и решил да ги подготви и да ги однесе лично. Ги ставил во плико, го напишал незиното име и презиме на листче, го ставил внатре и само што тргнал да излегува, на вратата го пречекал разбойник. Било некој момче, облечено во некоја ролка, со качулка на главата, со маска на лицето, со пиштол во раката и му побарал да ги даде сите пари што ги има во него. Го претресол, му го нашол пликот, го грабнал пликот, го зел и избегал. Кога се нашол на сигурно во некоја уличка сам, го отвара пликот да види колку пари успеал да спечели. Додека ги броил парите, го забележал и ливчето и го прочитал името кое што стоело на тоа ливче. Кога го прочитал, наеднаш како кнедла да му застанала на грлото. Му дошле солзи на очите и почнал да плаче. Тој во тоа име всушност го препознал името на неговата мајка. Ова момче веќе години бил избеган од дома и живеал криминален живот. И кога го прочитал името, тој си рекол, што правам јас? Мојата мајка е дома, сама, сигурно нема ни леп да јаде, може би и болна. Овој човек решил да собере пари за да ја помогне, а јас ги крадам дури и парите, што се наменети за мојата мајка. И тогаш во неговото срце се случило нешто, се прекршило и тој одлучил, повеќе нема да живеам така. Ќе отидам, ќе ги вратам парите на овој човек да ги однесе на мајка ми и од сега понатаму нема да крадам, сакам да живеам променен живот.
Кога отишол кај свештеникот да му ги врате парите, тој рекол: не, сега ти ги однесеш парите на мајка ти. Му го дал прихотот, ова момче после долги години решило да отиде повторно, да ја посети својата мајка и ги дал парите, и тогаш решил да продолжи да живее заедно со неа и да се грижи за неа. Повеќе не крадел, не живел криминален живот. Гледате ли едно добро дело како може да промени некој живот кој што е сушност навлезен во криминал? Затоа велам, вреди да правиме добри дела. Не знаеме кога со нашето добро дело ќе го смениме срцето на некој кој што навлегол длабоко во греф или во криминал, или дозволил да му се фати, да му се исполни со горчина. Ова е еден пример зошто да правиме добри дела. Стигаме до петата причина. Добрите дела ни се потребни и нам. Зошто да правим добри дела? Па, луѓе, да бидеме искрени. И нам ни треба добри дела. Ако ние решиме никој да не прави добри дела, утре и нам кој ќе ни треба, и нам нема кој да ни направи добро дело. Ако општеството е научено да не прави добри дела, тогаш и нема ние да ги искусиме. Замислете, ако секој ден проповедаме и поучуваме добрите дела се глупост, добрите дела се глупост. Ако секој ден зборуваме дека добрите дела се глупост и дека не треба да се прават, што мислите? Утре кога ќе се најдете во потреба и ви пукнала гумата, тој човек што слушал цел живот дека добрите дела се глупост, ќе застане ли за вас да ви помогне? Зошто да застане? Ќе рече: па ти вчера ми збореше дека се глупост, што сега очекуваш да застане? Што сега очекуваш да ти помогне? Затоа, ако ние зборуваме дека добрите дела се потребни, тоа значи дека ние градено општество во кое што луѓето се мотивирани да прават добри дела. И утре тоа добро дело ќе ни се најде и нам. Ние никош не знаеме кога и нам ќе ни затреба добро дело. Погледнете што пише во Библијата. Во Пробојник вели: фрли го својот леп во водата и ќе го најдеш после многу време. Ова не се мисли буквално, бидејќи ако фрлиме во река леп, сигурно нема да ни се врати. Овде се мисли на добрите дела. Подај на некој леп, па после некое време може и тебе ќе ти биде подаден, и тебе ќе ти затреба помош. Знај дека еден ден и ти ќе се најдеш во таква ситуација. Исто така во Матеј вели: така се што сакате да ви прават луѓето, правете и вие на нив. Сакате ли вас да ви помогнат? Сакате ли вие кога сте во криза некој да ви даде пари? Сакате ли кога немате леп да јадете некој да ви донесе? Сакате ли кога сте болни да ве посети? Сакам. Па тогаш и ти прави го на другите, бидејќи еден ден не знаеш дали и тебе истото ќе ти затреба и ќе ти биде направено. Да не се лажеме, и најбогатите, и најсилниот, и најспособниот, и тој еден ден ќе има потреба од добро дело. Може да си најбогат и да кажеш: мене не ми треба добри дела, имам пари колку што сакам. Кога мене ќе дое ред, мене некој да ми помага. Ти ли веќе ми помагаш, ти ли најде? Не ми треба, ниту помагам, ниту чекам да ми помагат. Некои луѓе знаат така да кажат. Ама не знаеме кога ќе ни затреба. И најбогатиот може да му се случи да му треба помош, која што со пари не може да ја купи. Не знам дали го знаете примерот за лавот и глувчето. Лавот еден ден, ова е басна, но многу поучна. Еден ден лавот фатил глувче. Додека се спремал да го изеде, глувчето почнало да цвили. Знаете како глувчињата цимулат. Не ме јади, еден ден јас ќе ти се најдам, напред добро дело, пушти ме. И лавот онако му се смее и вели: што веќе ми се најдеш ти на мене, глушец? Јас сум лав, царот на животните, утре јас од тебе ќе сум имал потреба. Не треси глупости. Ама глувчето продолжува: пушти ме, може и јас ќе ти се најдам, и јас утре ќе ти направам добро. И лавот, ајде, било добро расположен тој ден, решил да го пушти. Вели: ајде, еве, пуштам, секој понесо многу гладен. И го пуштил глувчето на слободно. После неколку денови, лавот се фаќа во стапица, која што е поставиле луѓиите, во некоја мрежа, го фатила мрежата и заробен не може да избега. И чека луѓиите да дојдат и да го убијат, да му одерат кожата. И ете ти го глувчето се појавило. Дошло глувчето: што е, лаве, вика, фатен сум во мрежа, не можам да избегам. И глувчето зело со неговите ситни запчиња, едно по едно ја искинала мрежата и го ослободила лавот. Ова малечко глувче му се нашло на силниот лав, царот на животните. Гледате, не знаеме кога нам ќе ни затреба помош.
Може би си мислиме, мене никога нема да ми треба. Јас си имам се. Јас сум и на позиција, јас сум и богат, ништо не ми треба. Ама не е така. На сите нас може да ни се случи да ни затреба помош. Има по тоа прашање на интересен пример за некој младо момче кој што било студент, било сиромашно и затоа решило летото да работи продавајќи некои производи од куќа на куќа и по тој начин да си го извади левот. И бидејќи немало воопшто пари тој ден, тргнало да го прави тоа нешто гладен. И на следната врата дури се размислувал дали да побара, ако може да му дадат нешто храна, но се преддомислил и кога затропал, побарал само една чашка вода. Жената кога го здогледала, забележала дека момчето е истоштено и решила наместо чашка вода да му даде една топла чаша со млеко. Го поканила внатре, му дала можност да седне, да се одмори, му е дала чашката со млеко, момчето е испило, се освежило, се подкрепило, му дошло силата, се заблагодарил и продолжил со својата работа. После неколку години оваа истата жена се разболела од некоја тешка болест и лекарите во незиното локално градче не можеле да ја помогнат, ја упатиле во главниот град. Кога однеле таму во клиниката, влегол докторот да ја прегледа и се испоставило дека човекот кој што е доктор во таа болница е сушност момчето што добило чаша млеко од оваа жена. Тој ја препознал жената и замолил незиниот случај да биде префрлен кај него. Тој се заложил за неа целосно, решил да ја лекува до крај, додека не ја излечи. Лечењето било скапо, долго, зимало повеќе недели и на крајот кога стигнала сметката била голема. Но докторот замолил сметката да му ја донесат на него. Ја зел сметката, видел колку е, ја платил и потоа ја ставил во плик и кажал дека сега може да ја однесат на неа, за да може да ја отпуштат од болница. Жената кога ја отворила сметката, први се исплашила кога видела колку е голема, но на крајот и се смирило срцето кога на долниот дел од сметката бил прочитала напишано: сето тоа е платено во цело со една чаша млеко. Да, може да замислите. Овој пример покажува само дека кога ќе направиме добро дело, не знаеме кога ќе ни се врати. Ево ова момче за една чаша млеко не заборавил што оваа жена направила за него и решил да и се одолжи. Утре кога тој требало да направи нешто, направил многу повеќе за неа. Имаме многу такви примери. Ние немаме време да зборуваме за сите, но веројатно и некои од вас ќе се сетат на некој каде што правејќи добро дело, всушност покасно истото добро дело може да ни се врати нас. Па понекогаш во моментот не знаеме дека правејќи добро дело си правиме и на себе си. Прочита за еден пример, некој човек враќајќи се од печалба во неговото село, баш во некој дождлив ден, забележал селаните на собрани покрај некоја река. И гледаат во реката и викаат, и тогаш тој забележал дека некој момче се дави во реката. И ги рекол: што не рипате да го спасите момчето, ама никој не се решава. И во тој момент, без да се мисли, совлекол палтото, скока во реката и го спасило момчето. Вадејќи го на брегот, кога го загледал, се шокирал. Момчето било неговиот син. Тој си го спасил собствениот син без да знае. Но ако не скокнал, скокајќи веројатно мислејќи дека е туѓо дете, немало еве да си го спаси синот. Затоа правејќи добро дело не знаеме всушност како тоа добро дело ќе ни се врати и нам. Овде сакам да споделам еден пример, но ќе го оставиме за некоја друга прилика и ќе одиме до 6-та точка. Зошто да правиме добри дела, бидејќи добрите дела ја задвижуваат Божјата рака за чуда, за благослови и за поголема вера во нашиот живот. Често пати ние сакаме да видиме чуда во нашиот живот. Но искуствата покажуваат дека Бог чудата ги дава на оние кои што сакаат да прават нешто во негова насока. Оние кои што се отворени да жртвуваат, кои што се отворени за да прават добро дело, па макар и ставајќи се себе си
во една ризична ситуација. И Господ таму ги дарува чудата. Се сеќавате на примерот со момчето кој што даде 5 лева и 2 риби. Кога беа насобрани околу 5000 души и Исус рече: ајде вие нахраните ги, дајте, соберете да видите кој има тука храна, па од храната што ја имаме да поделиме. И учениците се впуштија меѓу толпата и замислете, од 5000 души не се најде никој да даде. Можно ли беше никој да нема храна помеѓу нив? Не, ама не им се даваше. Сите си велеа: ја имам ова, само за мене доволно ми е, ја немам за друг. И се најде едно момче, може би ќе речеме наивно, кој што рече: јас имам. И тоа даде 5 лева и 2 риби. И што се случи кога ова момче реши да направи добро дело? Со тие негови 5 лева и 2 риби се случи едно од најголемите чуда запишани во Новиот Завет. Исус ги благослови и замислете, со 5 лева беа нахранети таму околу 15.000 души. Ајде пробајте вие со 5 лева да нахраните целата година. Но ова се случи затоа што Исус ја виде спремноста на ово момче да даде. Исус ги благослови тие 5 лева. И се случи чудо кога едно момче беше спремно да даде, да направи добро дело. Затоа велам, добрите дела се всушност извор за чуда. Добрите дела се основа за чуда во нашите животи. Во Изреки 19 глава вели: на Господ му позајмува кој е милостив кон бедниот и тој ќе му плати за неговото добротворство. Значи, кога ние правиме добро на некој беден, на некој сиромав, все едно ние му позајмуваме на Господ. Може да го замислите како Господ од озгора да ви вели: слушај, јас во моментот не го зедов новчаникот со мене, дај му ти на овој човек, па јас ќе ти вратам. Замислете, сме го ставиле Бог во ситуација тој да не биде должен. Ви се случило некојаш да излезете со пријател во град, не ви сакате нешто да си купите и велите: абе, не го земам новчаникот, може ли да ми даеш 100 денари, требаше да купам нешто, утре ќе ти ги вратам. Не се случило, не. На мене ми се е случило. Сега, кога ќе имаме таква ситуација и велиме: де позајмни ќе ти вратам, не го носам с новчаникот, или сакам на овој човек да му дадам, де од тебе дај, јас утре ќе ти вратам. Ако сме го ставиле Бог во таква ситуација, што мислите? Бог колку ќе ни врати? Бог сигурно ќе ни врати повеќе од тоа што треба, затоа што ако сме го направиле Бог наш должник, вели Бог ќе го плати или ќе го благослови за неговото добротворство. Затоа добрите дела всушност ја задвижуваат Божјата рака. Добрите дела се можност ние самите да бидеме благословени. Во вториот текст во Изреки 20 вели: милосрдниот ќе биде благословен, зашто им дава на бедните од небот свој. Бог секаде каде што зборува за добротворството, ветува дека тој ќе го благослови оној што дава, оној што помага, оној што прави добри дела. И не само што ќе го благослови, Бог е подготвен да ја широко отвори својата порта и да прави чуда кога ние сме спремни да се жртвуваме во добрите дела. Има еден пример за еден познат христијанин добротворец. Неговото име е Джордж Милер. Тој е германец кој што се преселил во Англија и таму, гледајќи дека многу деца живеат на улица, решил да започне со сиропиталишта за деца. Успеал на почеток да отвори 3 сиропиталишта, во кои што за време на неговиот живот успеале да сместат со неговата жена 10.000 деца. И сега, каде е чудото во сето ова? Милер и неговата сопруга, кога ја започнале ова милосрдна работа, тие донеле ваква одлука. Рекле: за било каква потреба што ќе ја имаме ние или сиропиталиштето, нема да кажуваме на никој, нема да молиме никој, нема да пишуваме писма на никој, исклучиво ќе му ги кажуваме на Бог. Значи, тие одлучиле од никој да не барат, на никој да не се жалат, него сите потреби да му ги донесуваат пред Бог во молитва. Ако денески им требат, не знам, 500 евра за храна за децата, тие доаѓаат и велат: Боже, ни требат 500 евра, обезбеди ги. Не пишуваат на трајче, не пишуваат на Горан, не пишуваат на никој. И знаете што се случило? За време на неговиот живот никош не се случило децата да бидат без храна, без грејење, без облека, без ништо. Господ секогаш обезбедува по чуден начин. Дури се забележани и чуда
Во една прилика, кога немале децата што да јадат до утро, дошле готвачите и рекле: Господине Милер, веќе немаме храна во магазинот, што да правиме? Тој рекол: поставете ги чиниите, ќе се заблагодариме за храната и Господ ќе предвиди. И кога завршиле со молитвата, на вратата тропнал некој човек, се испоставило дека е локалниот пекар. Тој застанал со цела кочија со леб и со друга храна и рекол: денеска сакам да ви донесам да ви благословам вас. Гледате како Господ по чуден начин се грижи. Тоа се чуда, современи чуда, кои што се случуваат таму каде што луѓето му веруваат на Бог и се спремни да прават добри дела. Затоа добро е да ја научиме ова лекција и ако сакаме да гледаме чуда во нашите животи, треба да сме спремни на добри дела. Пак ќе го спомнам Филип Иванов, ако разговарате со него, тој ќе ви каже дека откако започнале со нивната милосрдна дејност во Велес веќе 5-6 години како работа, тој вели: јас сум сведок на многу чуда. И тој ги опишува, ги споделува на Фейсбук, оние за што читате. Пред некој време беше напишал дека спакувале 100 пакети со храна и вели во пакетите обично ставаме продукти кои што ни са редовни. Ставаме, не знам, зејтин, шекер, брашно. И им фалило компир, но вели ние немавме пари за компир. И токму кога се спремам да ги затворам кутиите, се чудев, нели сега без компир ќе ги однесеме, му се јавил некој човек, вели: а бијам вишо компир, можем да ви го донесам. Може да замислите. Во една прилика, вели, пред да започнеме со богослужба, доаѓа една жена, плаче, жена која што сиромашна, нема пари, вели: ми исклучија струјата, имам 3 неплатени сметки, може ли црквата да ми помогне? Филип вели: во моментот немавме баш пари и реков на жената: седи тука, ајде нека заврши богослужбата, па ќе бараме решение. Да размислам, да видам како може да ти помогнем. И вели, кога заврши богослужбата, ми приоѓа еден брат, вели: пасторе, може ли нешто да разговараме? И вели, ме тргна настрана, јас велам: кажи што работа е? Вели: абе, мојата плата е малце поголема и јас одлучив овој месец да помогнам, ако некој има потреба од некоја неплатена сметка, од такви работи. Па ако знаеш некој таков, јас сакам денес да помогнам. И Филип вели: јас кога го чув тоа нешто, му рекол: само ја гледаш ли оваа жена? Еве тија, Господ за неја те пратил. Оди разговари. И вели, Бог тоа утро ги спои нив двајца. Бог направи чудо. Ова момче не знаеше дека токму тој ден ова жена дојде затоа што има неплатени сметки, а Бог па го испрати токму него кој што сака да помогне за некој што има неплатени сметки. Тоа се чудата што Бог ги прави. Но такви чуда се случуваат кога сме спремни да правиме добри дела. Затоа еве ова се уште 3 причини зошто да правиме добри дела. Реков минатиот пат, бидејќи прво тоа ни е заповед, но не само заради тоа, тоа е во нашата природа. Ние не можеме да не правиме добри дела ако сме вистински христијани. На едно место Исус вели, всушност мислам дека Јован го кажа, апостол Јован вели: ако некој е роден од Бога, тој вели прави добро. Ако некој не вели дека е роден од Бога, не прави добро, тогаш тој вели лаже, тој е лажец. Со други зборови, ние имаме природата на Бог и таа наша природа во нас не потикнува да правиме добро, да љубиме и да правиме добро. Рековме дека доброто носи радост, кога правиме добро се чувствуваме радостни, се чувствуваме прекрасно, исполнено, знаеме дека сме направиле нешто исправно. И денеска зборевме за останатите 3 причини за добри дела. Нека овие причини бидат за нас потик да правиме добро. Јас сум свесен дека ние сме ограничени во нашите ресурси, може би не секогаш нашето добро дело ќе подразбира парична помош, но има многу други начини да направиме добро. Добро дело е кога ќе посетиш некого, добро дело е кога ќе отидеш на некој на лозието денеска и ќе му помогнеш за да го набере грозјето. Добро дело е кога ќе посетиш некој човек и ќе му купиш што треба. Така да има различни начини да правиме добри дела. Во следните 2 проповеди ќе видиме како ние како христијани да ги вршиме добрите дела на еден по-возвишен начин. И до сега зборувавме зошто да правиме добри дела. Во следните 2 проповеди ќе одговорам на прашањето како да ги правиме добрите дела. Има начини по кои што светот ги прави добрите дела и Исус ни кажува дека тоа се погрешни начини со погрешни мотиви, но има и исправен начин како да ги вршиме добрите дела. Со исправни мотиви,
и по исправен начин. Ќе видиме кои се тие начини, но тоа ќе го слушнеме следниот пат. Еве со ова завршуваме, може да се исправиме и да се помолиме за крај.